На простор од околу 5000 квадратни метри, во населбата Лисиче е изграден нов модерен парк, кој се очекува да стане магнет за масовна посета на граѓаните. Песочник и детско игралиште со модерна урбана опрема, асфалтирано игралиште за кошарка, езерце со мост, комплетно осветлување, фонтана за пиење вода, клупи, канти за отпадоци и пешачки патеки се само дел од содржините во новиот парк. Јас сум сигурен дека ова ќе претставува еден магнет за сите жители во населбата Лисиче. Се работи за населба која што е од 1963 година изградена и после толку години, дури сега, добива ваков еден прекрасен парк. Јас сум сигурен дека ќе биде овој парк максимално експлоатиран од страна на жителите и ние понатаму ќе продолжиме да ги уредуваме оние површини кои што се неуредени, кои што се запоставени, а се на многу убави и атрактивни локации. Граѓаните на населба Лисиче добија едно прекрасно место. Градоначалникот кажа дека после 30-40 години во оваа населба се прави нешто вакво, значи нешто кај што можат граѓаните да дојдат, да се забавуваат, да се дружат, да одмараат. Дечињата исто така да има места со многу содржини. Големи честитки до градоначалникот, бидејќи со ова и претходно беше, ама и сега со ова се покажува дека општина Аеродром е лидер во уредувањето, во хортикултурното уредување, во забавното уредување, значи сето она што значи дополнително уредување на општината во градот Скопје. На официјалното пуштање во употреба на паркот присуствуваше и министерот за транспорт и врски, кој истакна дека е жител на оваа општина. Општината Аеродром е одличен пример како треба да се уредуваат јавните површини. Како што кажа и градоначалникот, има повеќе паркови кои се уредени во општината Аеродром и ова е одлична прилика за малите деца, каде има нови содржини да го поминуваат своето слободно време, но исто така и за младите деца да играат баскет на конкретното место и апелирам до сите општини што е можно повеќе на ваков начин да ги уредуваат јавните површини, бидејќи јавните површини, ваквите игралишта нудат дополнителни содржини пред се за малите генерации. Од општинската каса за овој парк се издвоени околу 20 милиони денари. Новиот модерен парк содржи и тревни површини. Само во последниве две години во општина Аеродром се изградени над 60.000 квадратни метри нова зелена површина.